Кочански фудбалер осомничен за местење натпревари, за да изгубат, на соиграчите им нудел по 1200 евра. Станува збор за натпревар меѓу екипите на Силекс и Металург, кој според наговорот на кочанецот, фудбалер на Силекс, неговиот тим требало да го изгуби. Понудата четворицата соиграчи му ја одбиле, па Металург го преслушале со 3 спрема 1. Со ова си ја одбраниле честа, но им започнале проблемите. Имено кочанецот натпреварот го продал на двајца македонски и двајца бугарски државјани, кои од загубата на Силекс требало да инкасираат 40.000 евра. Со закани и притисоци парите тие ги барале од фудбалерите на Силекс. Исплашени за својот и животот на најблиските, тие за еден ден на нив им ја дале целата месечна плата, а остатокот од 25.000 евра требало да го надокнади кочанецот. Случајот во полиција е пријавен како сомнителен натпревар, пошто истрагата дошла до кочанецот. Дополнително се работи на утврдување на идентитетот на македонските и бугарски државјани.